много друга важна работа, што за мене е важна. Один хадис, кој е добар, прифатен од улемата, Пегамбер Али Ислам вели, а не заим, јас му гарантирам. Јас му гарантирам, вели Пегамбер Али Ислам. Ано за иму, би бейтин фи рабедил дженде. Јас му гарантирам. Куча во дженде, во подножието, на дженде. За оној, мен тереке нирае во инкјане муахика. Оној кој ќе остави кавга, оној кој ќе остави расправа, иде во право. И да се во право. Доаѓаш со некој брат муслиман во конфликт. Ти си оправо 100%, ама гледаш, расправата со овој човек нема да постигне хајер. Само иле. И ти стопираш. Ти се воздржуваш. Не влегуваш во конфликт. Не дека тоа е слабост. Не, не. Ти ова направи го заради Пегамбера со селен. Поради гаранција што ти ја дава Пегамбер со селен. Ти гарантирам куча во джене. Вели Пегамбер сам, ако оставиш расправа, кавга, полемика, иако си оправо, ако видиш дека расправата, дијалогот со некого не води во некоја позитивна настава. Денеска луѓе за ситница се расправа. Јас сум оправо, ти сум оправо, не си ово. Не, не, биди од тоа не ти што попушта. Не дека си слаб. Туку поради хадиса на Пегамбер Селам. Ја му гарантирам куќа во дженет, оној кој ќе остави расправа, па и да е дури и да е оправо. Па продолжува Пегамбер Селам и вели, а не за иму, би бейтин фи лосатил дженет. Лимен тарекел кедиб во им кјане мазиха. Ја му гарантирам куќа во средина на джене. Оној кој ќе остави мамени, оној кој ќе остави лага, па дури и во шега. Значи, оној кој ќе остави мамени, лажење, па дури и да се шегува, и да кажува висови. Значи, и човек која сака да каже нешто, мора да се игра, да се шегува, да користи хумор, само со вистина. Само со вистина, не со мамени. И трето, вели Пегамбер Селем, ова е најважно. Ане за иму би бетин фи аля джанне. Јас му гарантирам куќа во највисокиот дел во джанне. Ти гарантира Пегамбер Селем куќа во највисок дел во джанне. Лемен хасуне хулукао. За оној кој ќе го поправи својот ахлак. Ајци ли е Педерсон, седе на вете. Од тука кажува Пегамбер Селем дека е можно да го поправиш ахлак. Може да го поправиш твоето однесување и твојот карактер. Знаете, во Италија, во Италија говорам просто вчера, во Италија како ги учат луѓето на култура? На култура. Влегуваш во, пример, во очај джирми се, значи, понаш. Или во ресторан. Ако речеш, ова запамтиме, ако речеш, дай ми кафе, 4 евра кошта кафе. Ако речеш, дай ми кафе. Ако речеш, два. Ве молам, дайте ми кафе. Значи, ако речеш, ве молам, дайте ми кафе, кафето кошта 3 евра. Ако речеш, ве молам, се извинувам, дали бисте сакали да ми дадете кафе, кошта 2 евра. Ако речеш, добар ден, се извинувам, дали може да ме служите с едно кафе, тогаш кафето кошта 1 евро. Ова валлахи биле, ова Италија го прочитав. Значи, ако ти одиш да го душа, дай ми кафе, 4 евро. Ако речеш, ме молам, дай ми кафе, 2 евро, 3 евро. Зошто? Култура на обраќање, култура на комуникација. И тоа е оно што е потребно кај нас муслимани. Значи, ми имаме денеска јаки гарниси, јаки муслимани. Меѓутоа, нема ахля, нема култура. Влегува 20 очамија, и прав муавет и еден вика, мрзле, моците макарење. Значи, ние ако се макарења, ние немаше да влеземе во джамија да кланяме. Значи, и кога некого сакаме да го учиме, ние користиме лош речник.